Го продолжуваме серијалот на разговори со деканите и продеканите на факултетите при Универзитетот Гоце Делчев. Разговараме на различни теми кои што би можеле да бидат интересни за младите луѓе, за потенцијалните студенти и за актуелните студенти секако. Денеска во студиото на Универзитетската телевизија, а воедно и на Универзитетското радио и на останатите медиуми кои што се во соработка со Универзитетот, го имаме како гостин професор доктор Благој Делепетрев, продекан на Факултетот за информатика. Добре дојдовте. Добро ви најде. Ке зборуваме за вашиот факултет, еден исклучително интересен и атрактивен факултет, Факултетот за информатика. Што опфаќа овој факултет, односно што е она што генерално треба да го знаат студентите и потенцијалните студенти? Значи, Факултетот за информатика се отвори още со отварањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, значи пред некои 8-9 години и континирано во текот на овој период се развива. И мора да кажам дека веќе сме дојдени во фаза каде што имаме и поголем број на програми и поголем број на студенти, кои што го продолжуваат нивното образование после завршувањето на нивните средни школи кај нас. И имаме значи неколку насоки на факултетот, како компјутерско инженерство и технологии, компјутерски науки, бизнес информатика. Имаме исто и смерови по математика и математика наставна. На овие пет смера на факултетот имаме некаде околу 100 до 150 до 200 студенти годишно кои што се запишуваат и дисперзирани студии, значи центарот на факултетот е во Штип, но имаме дисперзирани студии во Кавадарци. Како да кажам? Кои се оние студентски програми кои што се најактуелни? Споменавте некои одлив, да. Кои се најинтересни за студентите? Па за студентите сега за сега најинтересни се двата смера компјутерско инженерство и технологии и компјутерски науки. Двата смера се доста слични, во своја суштина ги изучуваат компјутерските науки и инженерство. Моментално смеровите се 4 годишни, но имаме и 3 годишни. Значи за 4 години или 8 семестри студентите се добиваат со звање дипломиран инженер по информатика. Новие смерови предаваат негде околу 20 професори од нашиот факултет со едно десетина асистенти и наставата се одбива на најнормален начин. Имаме лаборатории, сега имавме до сега две компјутерски лаборатории, само што добивме уште една ново опремена компјутерска лаборатория од на факултетот. Така што значи тоа, зашто служат овие лаборатории за студентите? Па за практична настава најмногу. И на тај начин студентите оно добиваат директно знаење од професорите и асистентите како да ги применат и да ги користат најновите софтверски алатки, како да направат свој проект, да изградат веб страна или некој веб сервис. Исто така работиме на различни веб апликации кои што работат на мобилни телефони. Имаме колега кој што е експерт во роботика, па имаат проекти кои што се бават со дизајнирање на автоматизација роботика и различни типови на проекти. Така да имаме, да наречам, повеќе сектори каде што колегите ги покриваат, се многу високи стручници во признати во целиот свет, така да студентите и идни ќе добијат многу квалитетно знање на нашиот факултет. Се работели на конкретни проекти? Има ли нешто кое што во текот на студиите студентите го валат како производ во смисла на софтвер, апликации и така натаму? Да. Да ви кажам искрено, кај нас, барем факултетот за информатика, првите две години се релативно по-обшти, може да се каже, или се према обштите предмети. Но за сметка на тоа, во трета и четврта година, скоро без исклучок, да не кажам, сите предмети имаат практичен дел. Практичниот дел подразбира буквално креирање на тимови кои што работат на одреден проблем и изработуваат некое софтверско решение. Посебно по восми семестар, пошто јас сега баш предавам восми семестар, и целата идејата ни е да кога нашите студенти ќе завршат, ќе имаат веќе портфолио. И јас веќе ги убедувам и моите студенти да земат и по-тешки семинарски работи, ги крстеме ние тие, за да работат на нив. Но, правејќи ги нив, всушност добиваат добар скилсет, значи научат некој програмски јазик или технологија многу добро. И после нивното завршување, евентуално у јуни или септември, кога ќе дипломираат, веќе имаат опиплив програм, софтвер кој што работи на веб, кој што работи на мобилен телефон и кога ќе отидат кај своите идни работодавачи на интервју, ќе имаат што да покажат. А не само диплома со оценки, која што е битна, тоа не е спорно, ама практичниот аспект е, може би малце побитен да бидам искрен,
И аз, барам на моите предмети, а и моите колеги, имаме таков пристъп, посебно за студентите от четвърта година, да изработуват квалитетни семинарски работи, които накрая ги вреднуваме и в оценка, а още по-битно е дека они имат изкуство. Значи, това е може най-битно от се. На краят на денот, кога кидат на интервю, ки кажат, е, моята апликация работи на мобилен телефон, се повързва со веб, да, пракам податоци, правам симулации и така натаму и така натаму. Най-интересни ли им се мобилните апликации? Па, дефинитивно. Мислам, очигледно е дека за среќа оваа компјутерска технологија се менува рапидно. Тоа е, мислам, придобивка во секој случај. И мобилните апликации се врв. Ја, пример, обично секогаш кога давам семинарска, еден од тимот прави мобилни апликации, исто е битно дека ги тераме да работат во тим. Значи, не е целта да секој сам за себе направи нешто. Во секој случај не ли треба тој да секој студент да изработи некој дел, но тимот е битен затоа што сите на крајот на денот ќе работат во некој тим, да, така значи ќе треба да соработуваат, да. Интересно беше што дел од студентите пројавија иницијатива токму од вашиот факултет самостојно, морам да бидам искрен, бев лично импресиониран за тоа што пројави иницијатива да организира студентски хакатон. Тоа беше еден одличен настан кој што студентите сами си го организираа целосно, во секоја смисла ние бевме само поддршка за ова, како дојде до идејата и се вклучуваат ли студентите и во други вакви настани. Супер прашање и баш ми е мило што малку ќе разговараме на таа тема. Хакатоните како начин на надпревар помеѓу студентите се екстремно популарни и на Запад и кај нас за среќа, се повеќе и повеќе. Тие имаат многу улоги. Прво, најбитно е тоа што студентите во текот на тие ден-два се дружат меѓу себе. Второ, решаваат проблеми кои што најчесто на крајот излеват со финална апликација и учат меѓу себе. Значи, сите тие работи се од непроценливо значени. Плюс работат во тим. Значи, мора да работат во тим кои кидат на хакатон. Предходниот хакатон го организиравме негде во ноември и мора да бидам искрен, јас бев импресиониран од ентузиазмот на студентите и беше доста успешен, имајќи предвид дека го организиравме за многу кратко време. И за прв пат. И за прв пат, точно. Имавме негде околу 8 тимови, ако не се лажам. Имавме и неколку тимови надвор од Универзитетот Гоце Делчев, од Финки имаше тим. Сега, баш само што разговарав со студентите што го организира првиот хакатон и имаме идеја повторно да го организираме и се надеваме дека има уште поголема масовност. Тоа е начин, посебно во нашата бранша, како да се дојде до одлични резултати. И сега да не кажам, сите сме ги гледале филмовите, ако не друго, Facebook филмот, како они се надпреваруваат, кој побрзо ќе направи програма, а со тоа се вработуваат во врвни компании. Значи, сличниот концепт сакаме и ние тука да го создадеме како култура, што е битно, во свет тоа така функционира одамна, добро и ние веќе го факеме приклучоко, значи со стартапи, со нови идеи, со нови решенија, кои што автоматски ќе овозможат, тоа уствари за мене најголема промоција, да бидам искрен. Значи, поголема промоција од тоа за нас нема и сега не знам, имав идеја, само не знам со време малце проблематично да се организираме, не е лошо да се организира исто и хакатон за средните школи. Посебно за регионот кој го покриваме. Значи да ги поканеме и најдобрите студенти од средните школи, не знам, Источна Македонија или цела Македонија, не е битно, да дојдат да присуствуваат. Така да можна и овој хакатон кој што ќе го правиме сега да биде не само да има универзитетски тимови, него да има и средношколски тимови. По-масовен, по-добро, мора да бидам искрен, универзитетот, менеджментот ни даде одлична поддршка, значи комплетно беше поддржан од сите институции за логистика, за храна, за смеште, така да тоа беше супер. И мислам дека сега наредниот кој ќе го организираме, и тоа не беше идејата уствари да биде уште по-масовен, а ја искрено и обикав на студентите, ако успееме да направиме квалитетен хакатон и по-масовен, дека јас ќе се ангажирам лично да наредниот веќе го правиме со спонзори, со се, затоа што ќе имаме веќе и портфолио и да имаме што да покажеме. Ако не се лажам, произлезе и една апликација од тој хакатон, кој што беше победничка нормално и кој што претпоставувам дека студентите ќе ја користат во иднина, колку што знам, некои од нив работат во текот на студирањето и на изработка на игри. Некои од нив може да се најдат и на интернет, така? Да, да. Искрено, многу има различни апликации. Значи, апликациите,
Конкретната, која што ствари победи на хакатонот е да си добиваат кога се радат. Да, кога се на предавање, да добиваат на предавањето и да добиваат оно real-time околу факултет. Каде се одржува? Каде се одржува во кој? А с колегата што не зговаравме да дај почне да се услови како дел од пакетот сервиси, например, што ги нуди универзитетот, да зачнеме индекс, кој што функционира со платата, со сите тирал. Ще добиваме тоа како апликација, што е много битна, а и сите сме свети, а мобилните телефони са най-лесна комуникација. Значи, сите които на мобилните, не знам да бе класичен веб, но не знам да бе дали изпитот е во тоа така питане. Не знам дали треба да споменуваме можностите за вработување кои што ги имаат од вашиот факултет, меѓутоа еве повеќе години постоите, кое е вашето искуство, имате ли контакт со компаниите, бараат ли студенти добри за кај нив? Значи, искрено мислам дека нели ќе има и други интервју со други факултети, али ја ќе кажам за информатика. За мене информатика моментално е број еден област или број еден факултет на кој што треба да студираат сите кои што имаат како да кажам желба кон природните науки. Зошто е тоа така? Прво, нашата струка е комплетно интернационална. Значи, програмите наши се, у принцип, голем дел копирани од Запад. Значи, ние тоа што го учиме тука на угада, 90% се студира на било кој универзитет во светот. Исти се предметите, исти се насловите. Имаме и диплома признаета во САТ. Да, и во САТ, и во Англија. Значи, тоа не е никаков проблем. Студентите кои што завршуваат, јас често им моја препорака е до нив да се трудат. Значи, сите квалитетни студенти, без исклучок, најдоа работа. Значи, нема ни еден невработен информатичар од угада што, пример, завршил со добар простак и што се трудил низ неговото студирање, а не нашол работа. Значи, тоа е многу голема редкост. Сега нормално сите не можат да најдат работа, некој е послаб студент, па не знае доволно и така натаму. Во секој случај, мислам дека моментално во Македонија се траже програмер плюс. Значи, имам контакт со компаниите у Скопје, имам контакт со компаниите, да не кажем, во цела Македонија и во Штип, секогаш се траже некој што ќе дојде да работи, што знае некои одредени технологии, што знае некои програмски јазици и се вработува многу брзо, а сите тие што направат портфолио од година 2-3, еве веќе имам јас 2-3 мои дипломци кои што отидоа на работа, кој во Холандија, кој во Англија, кој во Германија и тоа на квалитет, мислам, на многу добри позиции. Да. Така да, мислам, конкретно за овој факултет, сите што ќе завршат и што ќе сакаат да знаат, што тоа е многу битно, они сами да сакаат да научат, ќе најдат работа. Во однос на размената, колку овој факултет им нуди можност на студентите, да речеме, во текот на студирањето да патуваат на други универзитети и факултети, ја имате ли таа соработка со меѓународна? Да. Факултетот за информатика, како што кажа претходно, зашто на нас е најинтернационален релативно, значи немаме проблем со било која институција во светот. Најмногу студенти што одат на размена моментално одат преку Erasmus програмата. И ние мислам дека сме број еден факултет на универзитетот по број на студенти што отишле на Erasmus програма да искористат. Значи ние имаме најмногу студенти кои отишле во различни земји од Европската унија, Полска, Мађарска, Германија, не знам, немам баш листа сега точно. Имаме соработка, значи, со доста факултети. Мислам дека таа соработка уште повеќе ќе се развива во наредниот период. И така да можностите за продолжување, за одење на еден семестар во странство се огромни на сите студенти, а мислам дека исто имаме и многу студенти кои отидоа на магистарски студии, на докторски студии во странство, значи нема никаков проблем да ги примат. Нормално, таму има квалификации, тестови, тоа е нешто друго, али дипломата како диплома и знањето што го добиваат од тука може да конкурираат било каде во светот и во Европа. Сеозема пред крај можностите за стипендии кои што ги имаат студентите на овој факултет, знам дека и државата во одредена смисла стимулира студенти на информатички факултети со посебни стипендии за техничките факултети, меѓутоа и од УГД неодамна имаат можности, така? Да, да. Можностите за стипендирање, прво државата знам дека стипендијата што ја дава за сите технички факултети има посебна ставка за факултетите так. За информатика и е поголема да. Сумата која што ја добиваат месечно, ако исполнат некои услови, не ги знам точно, мислам дека треба да имат над некој просек годишно и на тај начин се квалификуваат за тоа. Значи тоа исто е една од, како да кажам, владата има сенс и тоа е многу добро, дека оваа струка е битна и дека треба во неа да се инвестира. Значи тоа е многу добар потек на владата и мислам дека е супер идеја и концепт. Ја дури уште повеќе би ја качил таа стипендија, на тај начин уште повеќе ќе имаме студенти.
Значи, той е един от извор на, на стипендиране. Университетът Гоце Делчев има веќе развиен систем за стипендиране. Мислам дека 500 стипендии се поделя последната година, од кои што исто факултетот за информатика доби многу. Така да и на тај начин нашите студенти добиваат поддршка финансиска во текот на нивните студирања. И сакам да кажам, има секој пат опции да се најдат. Надевам се во наредниот период дека ќе ја интензивираме малку соработката со индустријата. Пошто индустријата, после најте индустрија, баш така. Имав ја веќе разговори со некои компании, ама се уште немаме нешто конкретно за да може да кажам дека конкретно, например, исто подпишавме договор за соработка со Johnson Control во Штип, што е исто битно. Нашиот менеджмент беше заинтересиран тоа да се случи за среќа и Johnson Control. И веќе имаме со нив соработки и отиде првиот студент, не од нашиот факултет, но веќе имаме комуникација да кадрите ги регрутираме, најдобрите, и додат со наша препорака да работат во Johnson Control, а мислам дека и веќе имаме најава и со неколку други компании, други колеги, ама се уште не официализирано, па затоа не би шпекулирал со име. Уред, ви благодарам за разговорот и се надам дека ќе запишете што е можно повеќе студенти. И јас се надевам. Тоа беше разговорот со продеканот на факултетот за информатика. Благодарам и пријатно.